Денеска сме во посета на поликлиниката Шуто Оризари, во рамки на Здравствен дом Скопје. Имаме голема чест на лице место да ја видиме донацијата која Народна Република Кина ја направи на Република Северна Македонија и специфично конкретно на оваа општина. Станува збор за општина која според сите стандарди во делот на здравствената заштита е подолу од она што е градски или републички просек. Тука живеат околу 30.000 луѓе и оваа донација од Народна Република Кина е дојдена во вистинско време и на вистинско место. Станува збор за донација од околу 1.600.000 денари, или во противредност од околу 25.000 евра. Донација во медицински мебел, реконструкција на покрив и опремување на рентген кабинетот. Кога минатата година за прв пат со господинот амбасадор започнавме да размислуваме каде најдобро би можела да се употреби нивната донација, не ни требаше многу време за да утврдиме дека поликлиниката Шуто Оризари е една од првите која треба да добие таква помош за граѓаните на оваа општина да имаат ниво на здравствена заштита еднакво како сите други граѓани кои живеат во другите општини на државата. Му благодарам уште еднаш. Ова не е единствената донација која неговата држава ја направи кон нашата држава. Во време на пандемија добивме во неколку наврати медицинска опрема, заштитни маски и така натаму и други работи. И јас се надам дека ќе продолжиме во таа насока да соработуваме. Благодарност изразувам во име на државата, но и во име на граѓаните кои живеат на подрачјето на оваа општина, бидејќи прво тие ќе ги почувствуваат благодетите од новата опрема и донацијата од страна на Народна Република Кина, затоа што од денес натаму ќе може да добијат далеку повисока здравствена заштита и тоа на време. Благодарам.